Денес сме собрани за да го одбележиме Денот на албанската азбука, ден кој носи силна историска и културна символика, ден поврзан со градот Битола и со еден од најзначајните моменти во модерната албанска историја, Конгресот во 1908 година. Тогаш, во Битола, град кој што прерасна во центар на напредни идеи, движења и визии, албанската интелигенција го направи крупниот чекор кон создавање на една унифицирана азбука, темел на јазичната и културна кохезија на Албанците. Тоа беше чин со длабоко европско значење. Чин на модернизација, образование и отвореност. Во периодот кога Балканот минуваше низ тешки предизвици, Битолскиот конгрес покажа дека силата на едно општество произлегува од знаењето, од јазикот и од вербата во иднината. Драги сограѓани, овој ден е важен и за нашата држава. Македонија е дом на различности кои не разделуваат, туку ја збогатуваат нашата заедничка национална приказна. Албанската заедница со својата култура, јазик, традиции и вредности е суштински дел од нашата држава. Денес, кога го одбележуваме Денот на албанската азбука, одаваме признание на напорите на генерации кои се бореле за образование, писменост и културен развој, но и на сите кои денес го продолжуваат тој пат.